По однос на прашањето за дали корисник на социјална пензија може истовремено да биде корисник и на погребни трошоци или ние познато како солидарен фонд, морам да кажам дека станува збор за права од два различни закони. Правото на социјална пензија е во делот на Законот за социјална заштита и за нив не им следува погребни трошоци, додека корисниците на пензии кои што го остваруваат своето право согласно Законот за пензиско и инвалидско осигурување, доколку во моментот на поднесување на барањето се изјасниле дека сакаат да им се врши задршка за солидарен фонд, кој што на месечно ниво изнесува 150 денари, на нив, после починувањето, значи на семејството, им следува исплата на солидарен фонд.